Ето камера треба некој друг да се назад. Има време да го. Не успола ти да гледам. Ја остане 10 години ја мој ден. Сета сум вичат. А се сакаш мој дој да видиш па ако жива. Може со се. Ти биве Зелковска. Е, Зирка. Не ми се оди тамо.